Собствениците на кучиња и на мачки ќе треба да издвојат околу 800 денари за вградување микрочипови, ако не сакаат да бидат казнети согласно прописите, кои наложуваат нивните миленици да бидат евидентирани на овој начин. Во Битола чипирањето може да се направи во сите ветеринарни амбуланти. Така, според правилникот за идентификација и регистрација на домашни миленици, кучиња и мачки, доколку собственикот сака да го вакцинира својот миленик против беснило, мора да биде чипирано. Значи, тоа е задолжително. Тие две работи одат заедно. Вакцината за беснило кошта околу 700 денари, исто така и чипот околу 700 денари кошта, значи 500 денари чипирањето, апликацијата на чипот и 200 денари работна рака за ветеринарот. Дали имаме чипови веќе во сите ветеринарни амбуланти или само на некои посебни места? Значи, микрочипови има во сите амбуланти, ветеринарни амбуланти. Исто така, доколку се вакцинира животното против беснило, без микрочип, таа вакцина ќе биде неважечка. Сите тие податоци кои што се внесуваат во микрочипот одат во електронската база на податоци во Агенцијата за храна и ветерина. Нас постојано не прашуваат, значи кои животни треба да бидат чипирани, а кои не? Животните кои што се чуваат исклучиво во стан и кои што воопшто не излегуваат надвор, немаат контакт со други животни, не е морално да се чипираат. Но животните кои што се чуваат во кујки, во дворови, кои што имаат контакт со надворешната средина, е задолжително да се чипираат. Во последно време со Анима Мунди актуелни се нели оние работи што сакате амандмани, тоест да ги промените или да ги додадете во Законот за заштита на животни. Што точно барате, а што досега имаме во самиот закон, што сепак треба нели да се почита? Со Анима Мунди од Скопје и сите здруженија во Македонија се соединивме и бараме повеќе амандмани со кои би се зголемило нивото на заштита на животните, посебно на бездомните животни, и со кои што ќе се применува како што треба Законот за благосостојба на животните. Што станува со оние собственици на животни кои што решиле да имаат миленичи и слично, и обично се случува кога ќе порасне, нели веќе не е толку сладко како што самите изразуваат и го оставаат на улица и слично. Да напоменеме сепак, животните не се играчки, нели? Животните не се играчки во некој случај. Многу има такви љубители, така наречени љубители, кои што ги земаат, ги вдомуваат кучињата, мачињата, си поиграат децата и потоа ги спуштат на улица. Ние се соочуваме баш со едни такви проблеми во нашиот град. Тука веќе стапен во сила законот, сакам да потенцирам дека има големи казни, високи се казните за напуштање на животно на улица. Значи, доколку се увиди дека животното имало собственик, а е испуштено, и ние го најдиме или го најди некој друг, значи наш сограѓанин или било како, тука следува казна, значи имаме право да го пријавиме тој случај во полиција и во ветеринарната установа, каде што е евидентирано тоа животно. При чување домашни миленици се применуваат одредбите 5, 6, 7, 23 и 24 од Законот за заштита и благосостојба на животните. Забрането е напуштање на домашен миленик, забранете се следниве интервенции врз животните, хирушки интервенции за модифицирање на изгледот на животните, скратување на опашката и подсекување на ушите, сечење на петтиот прст, девокализација и отсекување на канџи и обеззабување. Собствениците на кучиња се должни да ги пријават своите миленици еднаш годишно во ветеринарните амбуланти, клиники и болници кои се овластени за спроведување на ветеринарно-здравствена заштита од јавен интерес во нивното место на постојан престој, со цел да ги регистрираат и идентификуваат, како и да ги исполнат одредбите во однос на здравствената заштита согласно со прописите од областта на ветеринарното здравство. Трошоците за овие постапки се натовар на собствениците на миленици.